2 февруари е 33-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 332 дена. 1535 година е основан главниот град на Аргентина, Буенос Аирес. 1907 година почина Димитри Менделеев, руски хемичар, еден од најпознатите научници од оваа област. Тој е создавач на периодниот систем на хемиските елементи. Покрај со хемијата, тој се занимавал и со истражувања од областа на економијата. 1932 година. Во Женева почна Првата светска конференција за разоружување, во чија работа учествуваа претставници на 61 земја. Користејќи ги несогласувањата меѓу поранешните победници, Германија на тој собир се залагаше за општо разоружување, но истовремено бараше право на еднаквост во вооружувањето. Неуспехот на конференцијата беше и успех на империјалистичката Германија, бидејќи велесилите ја признаа бараната еднаквост, што значеше дека има право повторно да се вооружува. 1938 година почина Глигор Стефанов Попев, македонски револуционер, учесник во македонското револуционерно движење, член и раководител на Македонската револуционерна организација. 1994 година, Република Чешка дипломатски ја призна Република Македонија. 1996 година, во Скопје е потпишан меморандум за отварање Британски информативен центар. 2002 година, Марти Ахтисари го претставува својот предлог план за финалниот статус на Косово, со кој се предвидува независност на јужната српска покрајна под меѓународен надзор.